Во општина Карвинци ќе се удвои бројот на безбедносните камери на јавните површини, од сегашните 25 на 50. Одлуката е од превентивни мотиви, но и по неколкуте хулигански активности во повеќе населени места, врз спортски и урбани реквизити. Сето ова е на штета на граѓаните, на буџетот на општина Карвинци и на крајот од денот од парите на граѓаните треба да се сервисираат или да се изградат овие оштетени елементи. Она што општина Карвинци го планира е веќе да ја прошириме оној мониторинг со безбедносни камери, се со цел да превенираме, но и со можност да санкционираме понатаму вакви случувања. Во овој момент камери во општината има на повеќе места, но на случајност нема ништо да оставиме, вели градоначалникот Паунов. Ние веќе имаме поставено во неколку локации вакви безбедносни камери, меѓутоа сметам дека ова треба да го прошириме, односно да го дополниме и на други локации. Се работи за во овој момент пет предвидени населени места, тоа се селата Таринци, Карбинци, Радање, Долни Балван и селото Крупиште, кои што ќе бидат предмет на ваков мониторинг од безбедносни причини и сметам дека ова ќе донесе некаков позитивен ефект. Досегашното искуство од поставените камери во општината е позитивно. Па еве, имаме ставено вакви камери во Таринци, кај повеќенаменското игралиште, каде што неодамна се ставија и други елементи, тоалети и слично. Во склоп на овој комплекс игралишта, тениско игралиште и повеќенаменско спортско игралиште имаме на истиот потек и еве досега резултира со зачуван имот веќе година дена како се ставени овие нови елементи. Урбана опрема во општина Карвинци досега е поставена во вредност од 100.000 евра, која заедно со некои објекти се предизвик за урбаните насилници. Последен пример се нанесените големи штети на фудбалското игралиште, кое што е на некои стотина метри позади вашиот известувач.